Почитувани наши, добар ден. Силвана Павловска и програмата во Фокус. Уште еднаш добар ден од Силвана Павловска и програмата во Фокус. Оваа програма е посветена на македонската книжевност и историја и делото на Димитар Митрев насловено Пиринска Македонија. Денес ќе продолжиме со четивото насловено Пиринска Македонија во отечествено-фронтовска Бугарија. Ќе го повторам тој збор, отечествено-фронтовска Бугарија. Закален во битките на национално-ослободителните борби, маченик и борец во децениите на бруталната денационализација, народот на Пиринска Македонија очекуваше многу од победата на антифашистичките сили во Бугарија. Пиринските македонци го дочекаа преземањето на власта во Бугарија од страна на Отечествениот фронт од 9 септември 1944 година со значаен револуционерен капитал на своето партизанско движење. Тоа ја засили кај нив цврстата увереност дека дошол часот да им се признае правото на слободен, со ништо не спречуван национален развиток. Жртвите и херојствата на неколкугодишната партизанска борба беа жртви и херојства и за длабокото демократизирање на земјата и за незиното или нивното национално ослободување. Паѓањето на монархо-фашистичката клика требаше да го означи паѓањето и на денационализацијата. И не само тоа, разрешувањето на македонското прашање во нова Југославија со создавањето на првата македонска држава до крај и безрезервно ги охрабруваше праведните патриотски очекувања на пиринскиот народ. Неговите најбудни синови не чекаа да им се каже како да се дигнат на борба и како да ја водат таа борба против германскиот окупатор и неговите бугарски наемници, затоа и сега тие не можеа да ги одлагаат своите решителни национални барања. Отечествено-фронтовската Бугарија, таква каква што се прикажуваше и каква што сакаше да биде, длабоко демократска во секој однос, представуваше за македонскиот народ во Бугарија најсигурна гаранција за длабокото демократско решение и на неговото национално прашање. Новосоздадената ситуација во двете балкански земји, во кои се наоѓа Вардарскиот и Пиринскиот дел на Македонија, создаде кај пиринските маси психоза на цврста решеност за обединување во слободната македонска држава. Тоа што и да изјавува денеска раководството на БКП во однос на македонското прашање, таквата 9-септемвриска психоза во Пиринска Македонија останува еден историски факт. Она што го рече тогаш отворено народот во Пиринска Македонија, а и она што тогаш отворено го рече тоа раководството, останува трајно забележано. И никој каприз не може да го избриши. Кога се среќаваме со тогашната стварност, која е веќе историја, би биле фалсификатори ако го премолчиме познатиот факт дека на второто заседание на АСНОМ во декември 1944 година дојде делегација од Пиринска Македонија и пред представниците на првиот македонски парламент изјави дека, цитирам, сиот македонски народ од Пиринска Македонија сака што побргу да дојде оној час кога ќе се соедини со своите браќа од Македонија во Титова демократска федеративна Југославија и да почне да работи со сите своји сили за изградувањето на слободна и обединета Македонија. Крај на цитатот,
Ова беше објавено во весникот Нова Македонија од 3 јануари 1945 година. На истото заседание на АСНОМ се забележани изборовите на официјалниот представник на Очествено-фронтовска Бугарија, кој беше и член на Политбиро на ЦК, на БПК Добри Терпешев. Цитирам, разликата помеѓу старата Кобуршка Бугарија и Отечествено-фронтовска Бугарија е уште и во тоа што Отечествено-фронтовска Бугарија смета дека треба да и се врати оној дел на Македонија кој денес се наоѓа во границите на Бугарија. Ние во име на сегашната влада изјавуваме дека сме наполно согласни со принципот на самоопределувањето на народите. Ние ја спроведуваме таа политика и ќе ја спроведуваме зашто е наша должност да ја спроведуваме. Крај на цитатот. Во условите на стварноста за која зборуваме, разрешувањето на македонското прашање во Југославија се истакнуваше како образец во низа официјални говори и официјални публикации. Истакнувањето на тој образец најде богат простор и во текстовите што беа наменети за идеолошкото издигање на партиските кадри. Во лекции по националната политика на партијата и незините задачи, кои се читани во 1945 година пред слушателите на Високата партиска школа при Централниот комитет на БРП, може да се прочита. Цитираме. Нашата партија го призна решението на македонското прашање кое го даде Титова Југославија. Таа им даде на македонците полно право да се самоопределат и тие се самоопределија. Токму демократското народно движење на Тито ги призна македонците како посебна нација. Во една, крај на цитатот. Во една од своите официјални изјави на крајот на септември 1944 година, тогашниот регент на Бугарија, Тодор Павлов, истакнуваше, цитирам, македонскиот народ покажа дека право на самоопределување не се добива, туку се извојува. Радоста на македонскиот народ, што ја создаде својата рамноправна федерална држава во новата слободна федеративна Југославија, наполно ја дели со него и бугарскиот народ, рекол Павлов и продолжува, кој од 9 септември наваму, а особено со историската спогодба со славниот маршал на Југославија Јосип Броз Тито, покажа дека е готов да ги искупи своите погрешки спрема српскиот и македонскиот народ, главно поради вина на своите фашистички управувачи и да стори се што е потребно за цементирањето на цврстите односи на братскиот сојуз со Нова Југославија. Ова беше објавено во Нова Македонија, број 1 од 29 октомври 1944 година, одвлекол ДМ. Во тоа време, се почесто и од страна на највисоки бугарски раководители се истакнуваше фактот дека разрешувањето на македонското национално прашање е битен услов за развитокот на братските односи помеѓу Нова Бугарија и Нова Југославија. Тоа беше една од главните точки во првиот говор на Ѓеорги Димитров во Народното собрание на 6 декември 1945 година. Зборувајќи за надворешната политика на Отечествениот фронт, тој истакнуваше, цитирам, надворешната политика на Отечествениот фронт е вистинска национална бугарска политика. Таа се раководи од вистинските национални интереси на Бугарија. Таа го користи горчливиот опит на минатото, кога прашањето на Македонија го искористуваат туѓите империалисти и нивните балкански агенти од средината на владеачките кругови, за да им ги противставуваат бугарите на србите и србите на бугарите. Отечествениот фронт смета дека треба да се стори се Македонија еднаш за секогаш да престане да биде јаболко на раздорот на Балканот,
да стане таа обединувачка алка помеѓу бугарите и србите и помеѓу Нова Бугарија и Нова Југославија. Не поделба на Македонија, не борба за власт над неа, туку почитување на волјата на македонците, чиј основен дел ја доби својата национална слобода и национална рамноправност во рамките на Федеративна Народна Република Југославија. Помеѓу ОФ Бугарија и ФНР и Ј, помеѓу тие две соседни јужнословенски земји, односите се така братски што постои полна можност тие сами, без секакво туѓо мешање, да ги решат прашањата што завлегуваат во нивните национални интереси. Крај на цитатот на Ѓорги Димитров, Шченија, тоа е на бугарски, не го познавам јас нивната азбука и тешко е да се каже што вели овде. Том 3, Софија од 1947 година, страна 165 до 166, подвлекол Димитар Митрев. Кога би се привеле овде сите изјави на највисокото раководство на БРП, од тоа време за најправилното и за најпрогресивно решение на македонското прашање во Нова Југославија, како и за потребата од признавањето на националните права на пиринските македонци, би бил употребен простор далеку поголем од просторот на оваа книга, вели писателот Димитар Митрев. Денес тоа звучи како куриозум и одекнува како парадокс. Но ќе посакаме ли да го побараме објаснението во тогашната стварност, ќе откриеме силни побуди за таа навистина типична појава во неколку специфични моменти. Пред се, како што не еднаш истакнуваше Димитров и други бугарски раководители, Нова Југославија се јавуваше како моќен револуционерен и демократски фактор и како таков фактор можеше да биде и беше од корист за забрзување на процесот на длабокото демократско преобразување на Нова Бугарија. Бугарија излезе од војната како победена земја поради својата прогерманска политика, поради својата позната улога на Хитлеров жандарм на Балканот. Од конференцијата за мирот таа очекуваше санкции за својата положба во текот на војната. Нова Југославија се најде на мировната конференција поради своето значајно учество во антихитлеровската коалиција меѓу земјите победителки. Тоа беше ситуација во која не можеше да не се сообразуваат тогашните бугарски раководители и се сообразуваа. Отечествениот фронт, уште во почетокот на своето владење во земјата, сретна спроти себе јака и организирана опозиција. Во опозиција беа повеќето од лидерите на бившите буржоазиски партии, беа предстојни избори за законодавно народно собрание. Со оглед на силата на опозицијата која учествуваше во изборите со своји многубројни кандидати, предизборната борба се јавуваше како основна задача на Отечествениот фронт и посебно на БРП. Секој глас на изборите беше од пресудно значење, така што никако не беше неважно како ќе се гласа во Пиринска Македонија. Во предизборните декларации и прогласи на БРП видно место заземаа ветувањата за давање полни права на слободен национален развиток на пиринските македонци. И не е случајно што народот на Пиринска Македонија на изборите во 1945 година гласаше со 96,9% за кандидатите на Отечествениот фронт. Тоа беше рекордниот резултат на тие избори. Тој резултат беше толку покарактеристичен кога ќе се има предвид дека на многу места во Бугарија беа избрани кандидати на опозицијата. Во Великото народно собрание влегоа повеќе од 100 опозициони представници, што значеше повеќе од 1/3 од вкупниот број на представниците. Како главна точка на своите напади против Отечествениот фронт и посебно против БРП,
опозицијата го поставуваше нивното признавање на слободната македонска држава. Во говорите на опозиционите представници и во секој број на опозиционите листови, Знаме, орган на Демократската партија, Слободен народ, орган на десните социјалдемократи и Народно земјоделско знаме, орган на земјоделците околу Никола Петков. Бугарските комунисти беа напаѓани како предавници на националните идеали поради нивното признавање на македонската националност и поради политиката за најтесно зближување со Нова Југославија. Опозиционата пропаганда ја прогласуваше македонската нација како вештачка конструкција на српските комунисти, а тие комунисти како империјалисти, македонскиот јазик беше напаѓан како еден србизиран дијалект. Наедно со тоа, опозиционите лидери праќа меморандум до мировната конференција со барања за некаква самостојна Македонија под протекторатот на Америка и Англија. Со еден збор, великобугарскиот шовинизам беше главна пропаганда и акциона платформа на бугарската опозиција. Тоа можеше да се согледа во сите органи на опозиционите партии. Видиме сега. Цитираме: Македонската нација не постоела и не постои. Таа измислица од српските комунисти, империјалисти. Објавено во Слободен свет на 16.10. Значи октомври 45 година. Ние сме востанувале и востануваме против вештачкото народносно изградување на Македонија во некаква особена македонска раса, со свој особен македонски јазик, за кој е создадена и особена македонска граматика. Дали е потребен тој дефетизам за да се стори од Македонија еден достоен член на Југословенската федерација, објавено во Знаме на 11.5.46. И вие во овој момент зборувате за македонски словени, но не смеете да признаете дека тоа не се македонски словени, туку македонски бугари. Земјоделско народно знаме беше каде беше објавена ова реченица на 4.11.45. Опозициониот печат си ја земаше слободата да упатува и директни остри опомени кон раководството на БРП. Внимание конзули, цитираме: населението на бугарскиот дел на Македонија не се национално аморфни словени. Поколенијата што се родија таму и израснаа се потомци на оние што како бугари беа со сила доброволно иселени од Македонија под грчка власт. Многу од тие бугари се населија во Тракија и Северна Бугарија. И сега бугарска ли влада ќе посака да отвора нови рани на народната и државната снага, да се ветрови за утре одново народ и држава да сеат бури. И објавено во Слободен народ на 6.12.45 година. Толку за денес. Вториот дел од ова четиво, кој што е прилично долго, ќе го продолжиме наскоро. Така да јас ви благодарам за вашето внимание и ве поздравувам, Силвана Павловска и емисијата Во Фокус. Довидување.